Дали мислите дека во Македонија треба да се отворат јавни куќи и да бидат легални? Во добар ден, јас сум од Дебар, од село Бањиште, ке Бањите горе. За вашата примање зборови, доколку можам да ги зборувам, да ги повратам зборовите од вашите. Фала што ме прашате, па јас доколку можам, толку можам од мојата попруга. За тоа дали се отварат куќи, јавни куќи, тоа можда да се отварат помеѓу нашите роднини и вашите роднини, така треба. Мислиш дека Македонија ќе влезе во Европска унија ако се отворат јавни куќи? Па веројатно можда да се влегуваат во Европа. Фала ти. Фала и ке вас.